Членовите на општинските изборни комисии од Преспанско-Пелагонискиот регион, односно од Ресен, Демир Хисар, Могила, Новаци и Битола, денеска се запознаа со нивните надлежности и ингеренции кои ги имаат согласно изборниот законик во пресрет на предвремените парламентарни избори, кои се закажани за 11 декември. Семинарот го спроведува Државната изборна комисија согласно изборниот законик. На денешниот семинар предвидено е да се запознаат општинските изборни комисии изворно со нивните надлежности и ингеренции кои што ги имаат согласно изборниот законик. Значи, све она што треба да се направи, што се очекува од нив да се направи, како да се направи, кога да се презема дејствијата, све е во функција на подготовка и спроведување на предвремените избори кои што, како што знаеме, треба да се одржат на 11 декември 2016 година. Согласно изборниот законик, Државната изборна комисија има обврска да спроведе уште еден едукативен семинар кој се очекува да се одржи кон крајот на овој месец, во рамките на кој членовите на општинските изборни комисии потемелно ќе се запознаат со нивните ингеренции и надлежности за да можат знаењата кои ќе ги стекнат да ги пренесат на избирачките одбори, со цел да нема никакви проблеми при реализирањето на изборите на 11 декември во делот на функционирањето на изборната администрација.